Pozdrav počitovaní gledači, emitujeme vesti. Председателот Стево Пендаровски во своето обраќање во собранието на Република Северна Македонија, говорејќи за уставните измени, порача дека поделбите во македонското национално ткиво за ова прашање се контрапродуктивни за виталноста на нашата кауза. Со одлагање на уставните промени ќе пропуштиме уште една прилика која може да не чини најмалку уште една деценија надвор од интеграциите, а тоа ќе значи помал економски прогрес, полош стандард за граѓаните и поголемо иселување. Во таа деценија сигурно нема да ги вратиме младите од Канада, Австралија и Нов Зеланд, ниту од новите дестинации на емигрантска Македонија, Емирати, Малта, Хрватска или Словенија. Поделбите во македонското национално ткиво за ова прашање се контрапродуктивни за виталноста на нашата кауза. Во таа смисла, обновените странски пропаганди одлично си ја вршат својата работа, практично без прекин повеќе од еден век. Така што нема потреба ние дополнително да копаме за да го продлабочиме јазот меѓу нас, рече председателот Пендаровски. Тој додаде дека крајно неодговорно е да се игра со чувствата на македонецот и на темата страв од наводно губење на идентитетските атрибути да се печалат ситни политички поени. Председателот истакна дека доколку обезличувањето на македонецот е патот по кој треба да се оди за да се стигне до Унијата, тој не познава некој кој е подготвен да чекори по тој пат. Со пренамена на средства, 44 општини добија финансиска поддршка за нови и реконструирани училишта, здравствени објекти, спортски сали, градинки, улици, проекти од областта на животната средина, култура и така натаму. Председателот на владата Димитар Ковачевски кажа дека целта на подпишувањето на договорите помеѓу министерствата, агенциите и општините е да се покаже колку се важни граѓаните. Ковачевски информираше дека се обезбедени 2 милиарди денари или 32,5 милиони евра преку пренамена на финансиски средства од буџетите на 6 министерства и една агенција за вкупно 66 проекти и 44 општини во државата. Заедничка цел на централната и локалната власт, вели тој, треба да видат потребите и интересите на граѓаните. Вкупно 2 милиарди денари или 32,5 милиони евра се обезбедени преку пренамена на финансиски средства од буџетите на 6 министерства и една агенција, односно од Министерствата за здравство, за образование, труд и социјална политика, транспорт и врски, култура и животна средина и просторно планирање и Агенцијата за спорт и млади. Овие пари се наменети за вкупно 66 проекти за 44 општини во државата. Се работи за проекти за реконструкција на улици и локални патишта, изградба и реконструкција на училишта и на градинки, здравствени установи, спортски сали. И други проекти кои во најголем дел од државата веќе имаат подготвена документација со која што може да се отпочне со работа. Со нивната реализација овозможуваме подобра инфраструктура, поквалитетни услуги, подобро образование и здравство, како и можности за повеќе спортски активности и поголема заштита на здравјето на граѓаните, рече Ковачевски. Почитувањето на јазикот на сите етнички заедници е наша европска вредност. Со развивање на пријателско мултикултурно општество ние ги воспитуваме младите да бидат одрас на современата држава која ги негува европските вредности, порача министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска за време на нејзината посета во општина Конче. Министерката која присуствуваше на свеченоста по повод одбележувањето на празникот на турската заедница, денот на настава на турски јазик, го честита празникот посочувајќи дека Министерството за култура ќе продолжи да ги поддржува проектите кои придонесуваат за развојот на турската култура. За електричната енергија нема да има и нема да дозволиме никаков ценовен шок, потенцира во разговор со дописничката на МИА од Атина, председателот на Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги Марко Бислимовски, и посочува дека следната седмица се очекува да ја информира јавноста околу цената на струјата од 1 јануари 2024 година. Бислимовски, како председател на бордот на регулатори на енергетската заедница, присуствуваше на редовниот состанок во Атина, на кој меѓу другото требаше да се избере и нов председател. Но ниту еден од кандидатите не го доби потребното мнозинство, со што мандатот му се продолжи за уште 6 месеци. Во разговор со дописничката на МИА од Атина, председателот на Регулаторната комисија за енергетика говори за неговото 4-годишно искуство за време на двојниот мандат во енергетската заедница, за разменетите искуства со колегите од другите земји, но и за она што најмногу ги засега граѓаните, цените на електричната енергија за следната година. Тоа беа вестите од нашата земја. Продолжуваме со информациите од нашиот регион. Во општина Центар Жупа вчера е одбележан денот на турската настава 21 декември.
На свечеността, која беше организирана од страна на Општина Центар Жупа за значењето на денот на турската настава, говореше пратеникот од Турската демократска партија Бејджан Илјас. Присутни беа и градоначалникот на Општината Аријан Ибраим, директорот на Агенцијата за развој Абдул Фета Фетаи и други представници на владата. Потоа следеше културно-уметничка програма подготвена од страна на учениците и наставниците од деветолетката Мустафа Кемал Ататурк. Во програмата беа пренесени пораки за значењето на денот на турската настава, потоа развојот на турската настава во Република Северна Македонија, како и други определби на турската заедница во нашата држава. Потоа следеше средба на градоначалникот Аријан Ибраим со пратеникот во собранието на Република Северна Македонија Бејджан Илјас и директорот на Бирото за регионален развој Абдул Фета Фетаи, на која е разговарано за планските предвидувања на Центар Жупа за развој на општината и поддршка на владата на проектите кои ги има готови локалната власт. Општина Дебар во согласност на определбите за целосна транспарентност при усвојувањето на буџетот вчера одржа јавна дебата за буџетот. Дебатата ја одржа градоначалникот Хекуран Дука, кој на средбата со Сдруженија спортски клубови, представници на местни заедници и граѓани ги изнесе определбите на буџетот за 2024 година. Тој даде објаснувања за проектите кои се предвидени да се реализираат во градот, но и во селските населби. Дука истакна дека на јавната дебата сите можат да дадат своји предлози како да се искористат средствата на најдобар начин од буџетот. Притоа од присутните беа изнесени прашања и барања кои главно се однесуваат на реконструкција на патишта, особено во руралните средини, изградба на системот за наводнување, заштита од ерозија и поддршка финансиска на спортски клубови. Наредната недела на дневен ред на Советот на Општината ќе се најде предлог буџетот на Општина Дебар за 2024 година. Во една од најголемите селски населби во општина Мавро и Ростуше, Скудриње, деветолетката Блаже Конески го одбележа патрониот празник. На свечеността говореше директорот Бешир Рамадани, а потоа следеше и културно-уметничка програма. Според податоците што за телевизија 3 ги даде директорот Бешир Рамадани, во училиштето Блаже Конески има 139 ученици заедно со подрачните училишта во Присоница и Аджиевци. Според негово текот на 2023 година продолжи намалувањето на бројот на учениците поради иселувањето. Отпишани се 9 ученици. Наставата во оваа деветолетка ја реализираат 26 наставници и условите за настава се мошни добри, вели Рамадани. Сдруженијата на печалбарите во Италија најавуваат масовно пристигнување на нашите печалбари во родниот крај. Според истите извори, но и туристичките агенции, се очекува во општините Дебар, Центар Жупа и Маврово и Ростуше да пристигнат над 4000 наши печалбари и членови на нивните семејства за време на новогодишните празници. Пристигнувањето е со туристичките агенции, но и со лични превозни средства. Нивниот престој се очекува да биде до 10 јануари, кога истите се враќаат на своите работни места во Италија. Карате клубот Дибра од Дебар информираше дека три членки на клубот, и тоа Гента Села, Сара Дука и Ера Коджа, со македонската репрезентација треба да учествуваат на Европското првенство во карате во Тбилиси. Според првиот човек на клубот и репрезентативен тренер Дурим Пачуку, поради финансиски проблеми на карате федерацијата, необходно е клубот да обезбеди и одредени собствени средства. Поради тоа веќе се распишани барања клубот да биде подпомогнат. Станува збор за околу 4000 евра, а до сега финансиска поддршка има дадено градоначалникот на Дебар Хекуран Дука. Почитувани, тоа беа вестите на телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Довидување.